Почитувани граѓани, сите вие што си ја сакате Македонија и преку глава ви е од незиното уништување. Почитувани 70.000 граѓани, кои го чкртнавте гласачкото ливче, затоа што не сакавте да заокружите ниеден од овие ајдуци, кои ви се претставуваат како политичари. Почитувани 62% од населението, без разлика на етничка, верска и партиска обоеност, кои револтирано не излеговте на гласање во вториот круг. Почитувани пријатели, сите вие што знаете дека ни ги крадат изборите со години, со полнење кутии, бугарски возови, гласање на умрени, притисоци, поткупи и што уште не. Сите вие си ја сакате Македонија, но не сакате да гледате и учествувате во ова што се случува. Ви се обраќам токму вам и ве повикувам да се придружите кон блокот за промени. Ние, демократи, го иницираме овој блок затоа што Македонија дефинитивно оди кон амбис со овие политички структури кои владеат без малку 35 години. Во овој блок ги повикуваме сите мали и големи партии, нормално без горе споменатите злосторнички здруженија. Ги повикуваме сите невладини здруженија кои беа на изборите, но и тие кои не беа. Ги повикуваме сите поединци од било кој етникум, вера, раса и религиозно убедување, кои се разочарале, но и оние кои не биле никогаш дел од партиските концепции. Ги повикуваме старите, искусните, но пред се младите, енергичните и силни македонски граѓани. Ги повикуваме сите да го креираме заедно движењето за промени на Македонија, кој ќе донесе ново утро, кој ќе овозможи конечно правда и мир да завладеат и кој ќе овозможи чесни луѓе да ја водат Македонија. Ако сме обединети за промени, тогаш нашата сила ќе биде огромна. Ако сакаме промени, тогаш нашите деца ќе живеат во една поубава и поинаква Македонија. Овие сега не се мнозинство. Тие владеат со малцинство од без малку 30% од граѓаните. Време е ние другите, 70%, што не се согласуваме со нивниот криминал, да станеме и да излеземе за промена. Ве повикувам на здружување, затоа што само заедно сме посилни. Благодарам.